Градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев во периодот од 12 до 14 декември е во официјална посета на општините Борос и Кунгелв во Кралството Шведска. Во рамки на посетата на општина Борос, градоначалникот Илиев остварил средба со својот колега од оваа шведска општина, Улф Олсон, на која било разговарано за отпочнување соработка помеѓу општините Кочани и Борос. Исто така се разговарало и за размена на искуства и договарање форми на идна соработка во различни општествени сфери, што се од интерес на двете општини. Помеѓу останатото, Илиев ги презентирал и потенцијалите за инвестиции во општина Кочани и придобивките од нив. Исто така, градоначалникот остварил средба и со претставници на Македонското друштво на иселеници Кочо Рацин, кое брои над 110 членови, а чие седиште е во градот Борос. Инаку, општината Борос има 110.000 жители и се наоѓа во западна Шведска, а заедничка нишка за Кочани и оваа локална самоуправа е што и двете општини се познати по развиената текстилна индустрија. Посетата на градоначалникот Илиев продолжи и во текот на денот со состаноци со градоначалникот на општината Кунгелв, потоа посети на јавни претпријатија и установи, како и средби со претставници на Македонскиот сојуз во Шведска, чие седиште е во Гетеборг.